Македонското еколошко друштво во соработка со спортските клубови МТБ Исток и Москито од Кочани го одбележа 23 септември, денот на зелениот појас. По тој повод беше организирана велосипедска тура наречена по патеката на железната завеса, која ја следи некогашната граница меѓу источниот и западниот блок, а поминува низ предел што е живописен спој на природа и историја. Со градоначалниците на Кочани, Македонска Каменица и Крива Паланка, Николчо Илиев, Сонја Стаменкова и Боријан Чомицевски, беше реализирана средба на врвот Сокол. Таму се споделија идеи и размислувања околу иницијативата за прогласување на Осогово за заштитено природно подрачје. Од Македонското еколошко друштво истакнуваат дека оваа тура е само една од низата активности за дополнителна промоција на вредностите на Осогово, кои се од национално и европско значење. При тоа беше нагласено дека сите заеднички треба да действуваат и да дополнуваат уште многу природни и туристички локации на картата на Осоговскиот регион. Градоначалниците кои учествуваа на средбата на врвот Сокол беа единствени во заклучокот дека дел од Осоговските планини во следниот период треба да се прогласат за заштитен предел. Со тоа би се зачувал биодиверзитетот на ова подрачје од една страна, а ќе се подобри и животот на локалното население од друга страна. Нашата земја како дел од иницијативата Европски зелен појас веќе трета година поред го одбележува овој значаен ден и ја подигнува свеста на граѓаните за богатите предели што се дел од Балканскиот зелен појас. Иницијативата Европски зелен појас се стреми кон зачувување на значајните предели во Европа што останале недопрени благодарение на намаленото движење за време на студената војна. Еколошката мрежа Европски зелен појас поминува низ 24 европски земји, меѓу кои и Македонија.